сега се наоѓаме во многу лоша состојба, бидејќи да беше еден месец или два, некако ќе издржиме. Без примања, во интерес на градот, да излеземе во сусред, да, ама ова веќе се 4 месеца без ниту еден денар. Буквално без пари сме. И ни е многу тешко на нас. Не може да продолжиме со работа, затоа и застанавме, баравме помош, неколку средби со градоначалничката, ама не добивме никаков одговор. Мојата желба за автобус започна прединсоводење. Кога одев со татко ми, кога бев мал, имав желба голема и ми се оствари да имам мој автобус, да продолжам да работам, ми го оставив аманет. Со љубов оваа работа се сакам, ама еве некој не спречува и ни прави да бидеме лошо представени пред граѓаните. Дека ние сме непоштени, не сме честни, не го заработуваме нашиот леп како што треба, ама ќе се избориме до крај. Овој проблем од почетокот на годината и све не лажеа, ќе се среди сега, ребаланс ќе има, ќе се одвојат пари, ќе има за вас. Почекајте, издржете уште малце, издржете, ама ние никако не може да издржиме. Едноставно не може да издржиме, како да издржиме, ние без пари. Нема логика. Нездоволство започна кога почна динамиката за плаќање да не ги пуштаат парите редовно, неделно. 70% требаше да ги пуштаат парите што сме извозеле, колку километри, односно под GPS имаме извозено секој автобус и за тој автобус треба 70% од цената да се плати, за да може да покриваме нафти, шофери и други делови да покриваме. А рестото 30% да го почекаме, ама тоа ги немаме ни тие 70%, ни тие 30%. Воопшто овие 4 месеца сме без никаков динар. За билетите немаме продадено во последните 4 години ниту еден билет. На почетокот да, продававме билети, за тие бевме задолжени и таму е све чисто. Од кога се расипаа фискалните апарати, немаме продадено ниту еден билет, ниту сме задолжиле карти. Ни ЈСП немаше доволно билети за нив, а не па ние да задолжиме. И ако ние сме продавале, тоа треба да дојде некој да не задолжи. Ние треба да идеме да ги земеме, не да има документ. Ние сме извозиле со автобусите по точно километар, се знае GPS имаат автобусите. Се тргнавме од улиците, бидејќи премиерот Ковачевски кажа да ги тргнеме автобусите, не работело со уцени и за закани, мада и тоа немаше кај нас ни уцени ни закани, си го бараме нашето право. Нашите пари си ги бараме заработени, не бараме нешто што е надвор од граници. Го послушавме, ги тргнавме ние автобусите и еве веќе поминаа 2 недели. Нема никаков резултат да не викне, да не седне, да разговараме, да не спои со градоначалничката, да разговараме на овој проблем. Јавниот превоз се тече онаков како што е за никаде, за Скопје. Граѓаните се бунат, по еден час чекаат автобус, ама никој не го засега тоа. Но ке дојдат они да надвор да чекаат по пола саат и до еден час автобус, да видат како е. Тоа нема да се случи, никој од нас нема да се пријави. Поединочно, мора да бидеме сите заедно и ние најбрзо што сакаме да го вратиме на договорот кој е раскинат, за да почнеме од одма да возиме. Ке ги исплатат парите, не мора сите. 50% ќе платат од парите, ние пак ќе почнеме да возиме. Ама динамиката редовно да се има неделно од 70% аванси. И ќе си тече работата, нема никој да прави никакви притисоци, како што вика она, закани и уцени. Тоа ако се закани и уцени.
имаме тројца вработени и тие чекаат заедно со нас. Секој момент се надеваме дека ќе почнеме со работа. Секој утро ни е нова надеж, ама ќе издржат уште малце. Не може повеќе да издржат од месец дена, два, да бидат и они без работа. Секој ќе си го бара своето чаре. Ама тогаш ќе го изгубиме тимот за работа, ќе ни биде уште поголем проблем. Следно чекор пак да се вратиме ние, низ повеќе раскрсници да го блокираме градот Скопје, бидејќи нема слух за нас. Иако веќе помина еден месец.